Македонија и овој роден ден на НАТО го честува во чекалната на Алијансата. Билатералниот проблем и НАТО му е условот земјава да ја добие поканата. Македонскиот државен врв вели дека членството во НАТО е единствена определба на земјава за справување со новите предизвици со кои се соочува светот. Министерот за одбрана Зоран Јолевски изјави дека проблемот со Грција е единствена кочница за Македонија официјално да стане членка на овој воен сојуз. Уште на самитот во Букурешт беше истакнато дека Република Македонија ги исполнува условите за членство во НАТО. Но не ја добивме поканата, а причините ви се познати. Меѓуниот суд на правдата донесе пресуда со која укажува дека Грција ги прекрши меѓуното право, блокирајќи ја Македонија и препорачува тоа да не се повтори. Се надевам дека на самитот Варшава, нашиот јужен сосед ја почитува пресудата и препораката на високиот судски орган на Светската организација Меѓуниот суд за правдата. Македонските власти уверуваа дека земјава ќе продолжи со реформите кои се клучни за влез во НАТО. Американскиот амбасадор во земјава Джес Бели состав сите политичари во Македонија да дадат свој придонес за земјава да продолжи на евроинтегративниот пат. Бели побара што поскоро да се стави крај на политичката криза во Македонија пред самитот на НАТО кој треба да се одржи во јули во Варшава. Дипломатите велат дека сега е моментот да се реши спорот со Грција. Соединетите американски држави силно го поддржуваат македонскиот пат кон членството во НАТО и ни пречи што овој процес не е забрзан. Затоа има решение во три области: односите со Грција, развојот на војните капацитети и воспоставувањето на демократските вредности. Инаку генералниот секретар на НАТО Столтенберг неколкупати повтори дека Македонија е подготвена за влез во НАТО и дека земјава ги има исполнето сите реформи за нејзино членство. Единствена причина е спорот со името со Грција. Јужниот сосед во 2006 година на самитот во Букурешт стави вето за членство во НАТО на Македонија.